Почитувани граѓани, почитувани работници. По изјавата на претседателот на ССМ, Живко Митревски, дека воведувањето на минималната плата претставува историски успех, тој не може да се декларира како заштитник на работничките права. Митревски единствено може да ја извршува улогата на портпарол на владата на Никола Груевски. Минималната плата, која денес изнесува 8050 денари, а треба да достигне 10.080 денари за неколку години, е неуспех на актуелната власт. Поради погрешните политики, Македонија е една од водечките земји по сиромаштија, констатација и во последниот извештај на Европската комисија. Пред воведувањето на овој закон, минималната плата беше околу 5000 денари, но тогаш работниците земаа хранарина и превоз во висина од околу 5000 денари, што значи дека минималниот приход беше околу 10.000 денари месечно. Денес, со многу повисоки цени на струја, вода, храна, парно греење, разни комунални такси и јавни давачки, минималната плата не е доволна ниту за основните животни трошоци. Живко Митревски и неговите ментори од ВМРО-ДПМНЕ нека кажат како ќе преживеат граѓаните со 10 или 20.000 денари, кога потрошувачката кошница за четиричлено семејство е над 30.000 денари. Македонија сѐ уште останува со најниска минимална плата во регионот. Екстремно е намалена вредноста на трудот на работникот во Македонија. Ако платата се подели со вкупниот број на работни часови, јасно е дека ова е историски најниската цена на трудот во Македонија. Ви благодарам.